Денес сакам да зборувам за нешто што ми е многу интересно, ама мислам дека некако не е во центарот на вниманието, бидејќи јас морам да признам дека након 20 години, како што се занимавам со фолклор, до сега се уште не разбирам до крај што означува тој збор фолклор и дали треба да го користам зборот фолклор, кој што потекнува од англискиот јазик, или може би тој, мислам, како да кажам, словенското значење на, значи, зборот фолклор, дакле, нешто што е ipak poinako od izvorno to. Dakle, denes, već osnovana moja ta, pa možem da kažem preko 20-godišna praksa, sakam da pokažem kako jaz gi razbiram tije dva termini folk, lore i folklor. I možem da kažem deka za mene folklor je se. Dakle, sekoja grupa ima svoj sobstven folklor, sekoja grupa stvara svoj folklor i sakam folklor da nji bide poblizok. Znači, da ne mislime na folklor kako na nešto što je samo, ne znam, selsko, staro, zaostalo, može bi, zostana to može bi, ama na nešto što je apsolutno sovremeno, što se slučuva svega, što se i što je, znači, svega mnogo aktualno. Потекло сум од едно мало село во Полска и може би поради таа причина многу сакам фолклорот воопшто, ама кога почнав со студирање, мојот први интерес беше српски и хрватски фолклор, бидејќи јас имам завршена српска и хрватска филологија. Меѓутоа, кога, значи, прво магистрав, после докторав и, значи, тогаш кога почнав да, можам да кажам, подлабоко да го проучувам фолклорот и кога дојдов прв пат во Македонија, тоа беше 2009 година, тогаш разбрав дека земја на фолклорот е Македонија и ако сакам да го разберам фолклорот, ако сакам да некако излезам од та пандорината кутија на фолклористиката, значи треба да го проучувам македонскиот фолклор, односно фолклорот кој што настанува, живе тука на територијата на Македонија. До сега имам сработувано со Институт за фолклор Марко Цепенко во Скопје, Институт за полска филологија во Скопје и Институт за старославенска култура во Прилеп. Така да сега по прв пат со Универзитетот во Штип, меѓутоа, за сега, јас сум толку задоволна од соработката и вистински се надевам дека и другата страна ќе биде задоволна за соработка со нас. Сега, јас немногу се занимавам со идентитетот на, значи, помали групи, од колку што се тие, значи, големи народни групи. Јас најмногу се занимавам на, значи, етнички групи или чак понекогаш фамили, значи, мали регионални групи, например, и најмногу сакам тоа да го работам, бидејќи тоа могу да го опфатам некако, значи, полесно ми е. За фолклорот на народот многу тешко јас да зборувам, бидејќи најмногу сакам да велам, например, значи, мене ме занима фолклорот кој што можам да го забележам тука на територијата на Македонија. Мене ми е полесно. И јас повеќе сакам вака да зборувам и да работам. Велам, бидејќи јас не сум стручњак за, значи, тие прашања поврзани со народот, нации.